Помагаме сите. Платформата треба да представува е всушности комјунити платформа. Тоа значи дека треба да помогне на луѓето кои што им требаат помош, за да се ги најдат луѓето кои што нудат помош на едноставен начин, без дополнителна администрација од страна на други луѓе. Да се имаат преглед, да може да се регистрираат, како може да помогнат во оваа ситуација најдобро, а останатите луѓе да може да ги најдат и да ги искористат нивните услуги на помош. Исто така, освен ваков тип на едукација, вршиме едукација преку како може да се дигитализираат моменталните бизнеси, затоа што знаеме дека моментално скоро се ќе почне да се работи од дома, скоро сите ќе почнат да работат од дома и дигиталната работа, дигиталниот маркетинг ќе биде многу круцијален за да се продолжи со квалитетната работа. Какви резултати досега даде оваа платформа? Епа вака, ние, како што реков, позади секој софтверско решение мора да има одреден маркетинг, а ние како софтвер инженери малце не сме толку добри во тој дел или па немаме време. Моментално платформата изработивме за рекордно краток период. За неколку дена страната пуштивме пред 10 дена, Facebook страната пред една недела. Не толку многу луѓе се инволвирани за да шијат маски за самите себе си или за обичните граѓани. Значи, гледаме дека има иницијатива за шиење на одредени материјали за работниците кои што работат во здравствените установи. Меѓутоа, ние сакаме да покренуме свеста, да се шијат и за сите граѓани. Например, видовме вчера на вести дека во автобусите имаше толку многу лица и пола од нив немаа заштитни маски, а тоа никако нема да допринесе во запирање на ширењето на вирусот, иако има моментален некој вид на карантин. Така, тоа е нашиот цел. Бидејќи најдобар маркетинг е всушност да си направиш сам нешто, односно doing by example. Заедно со Бојана се решивме викендов и ние самите да се шиеме маска, иако јас не знам да шијам, ниту пак Бојана. Меѓутоа би сакале да дадеме пример како и дека на многу лесен начин тоа може секој да го направи и да поклони, да донира таа маска на своите комши, пријатели, роднини, колеги. Секако викендов ќе мора сите да бидат седат дома, ете едно нешто што може некако да го направат за да ја зголемат свеста и за да може да се запре ширењето на вирусот. Дали вакво нешто слично постои во Прага, пошто и таму важи препораката за секојдневно носење на заштитни маски? Да, Прага неверојатно добро се носи со целата ситуација. Во Прага не само што има карантин веќе 5 недели, ова е 5-та недела. Меѓутоа, уште од првиот ден беше морално сите, буквално сите да носат заштитни маски секаде. Тоа допринесе да се намали бројот на заразени за многу видно ниво. Моментално линијата е оди надоле и се очекува дури на почеток на мај да достигне и до 0 заболени. Целата влада и сите луѓе, значи, апелираат дека сето тоа е благодарение што сите носеа заштитни маски. Моментот кога се донесе одлуката да се носат заштитни маски, буквално цела Чешка република почна да шие маски. Значи, може тука да најдете многу организации кои што бесплатно, првенствено шијат маски. Буквално цела држава, сите дома што има машини за шиење, најдоа шаблони и започнаа со шиење маски и се допринесе за рок од 3 дена цела држава да биде 100% комплетирана и заштитена.